слепо и лице со големо оштетување на видот од Штип се казнети со по 15 евра за непрописно преминување на улица. Сопружниците кои вообично се движат со придружба, после долго време за прв пат излегле сами и дома се вратиле со 30 евра помалку во џебот. Ја објаснив целата ситуација, дека прв пат излегуваме од дома, дека покрај Стокомак има многу паркирани возила, ние двајцата по улицата, кога поминуваме, не, воопшто не е безбедно. Еден кога поминува и така и така и кој добро гледа, а ние двајцата, пријателот кој што доста слабо гледа, јас не гледам, многу е опасно, секаде кај што одиме на ризик се движиме кај што има паркирани возила. Ливанта и нејзиниот сопруг се револтирани, затоа што тврдат дека додека тие ја платиле казната, непрописно паркирани автомобили никој не ги санкционирал. Има многу паркирани возила по тротоарите, за нив нема казна. Тротоарите не се воопшто слободни за движење за здрави луѓе, а па не за инвалиди. Од друга страна, од СВР информираат дека пред законот сите се исти, а превентивни кампањи за почитување на сообраќајните правила и прописи, но и санкции за нивно непочитување се изрекуваат неселективно. Пешаците поминаа на место каде што нема обележан пешачки премин. Тротоарите не беа узурпирани и беа слободни, така што можеле слободно и безбедно да поминат на другата страна на улицата. Правилата важат за сите и сите подеднакво без исклучок треба да ги почитуваат. Информираат од СВР Штип.